Ова ќе биде нашето единствено излагање по предлогот, затоа што сметаме дека материјална расправа е безвредна, бидејќи вие, премиере, направивте сметка без крчмар. Влеговте во процесот вртоглаво, без да обезбедите двотретинско мнозинство. Кога го конципирав говоров, се обидов и да фатам некои прибелешки од вашето излагање, со цел да ви реплицирам, меѓутоа тоа се безвредните рецитации, флоскули и панегирици кои вие секојдневно ги вртите, така што навистина е излишна материјална расправа по ова прашање. Така што се ова што ние денес го збориме е една обична козметика, знаејќи дека влегуваме во еден лузерски процес, бидејќи вие навикнавте и сакате и нас како македонска нација да не навикнете на порази. Првото нешто беше францускиот предлог за бугаризација. Спортски кажано, вие, еве го и министерот Османи, изгубивте 17:2 во овој процес. Независни германски експерти ви кажаа дека ова е чудо на бугарската дипломатија. Или како што велат антимакедонските кругови во Софија, ова е смрт на македонизмот, овој спој на необализам и неоврховизам. И тие велат полекичка и на рати. Ви кажаа, применуваат врз вас салама тактика. Не знам дали не гледате или се правите дека не гледате. Или ве сецкаат на парчиња. Или да се искажам, еве, италијански. Италијаните имаат дека велат една изрека: „Кокошка се кубе пердув по пердув.“ Дипломатски, жаргонистички кажано, вие сте искубана кокошка во споредба со византиската грчка дипломатија или бугарската дипломатија која ви направи хет-трик во овие процеси. Следно, историјата влезе како дел од преговарачката рамка. Наместо да преговараме за копенхашки критериуми, ние ќе преговараме каков бил цар Самуил, каков бил Гоце Делчев, какво било Илинденското востание. И што е најтрагично, не обезбедивте никакви државнички гаранции дека нема да има нови вета. И тоа не само од Бугарија. Бугарија има уште 35 пати шанса да ни стави вето и ќе ни стави. Ќе ни стават и други земји. Ќе ни стави Франција како што ни стави, како што го излизгаа Заев за Преспанскиот со тие видео бимови каде што Макрон велеше: „Гласајте на референдумот“, и после тоа Макрон ви стави. Вие сте недоветни да водите дипломатија и треба тоа да си го прифатите. Или ќе ни стават други земји, ќе ни стави Холандија, која што латентно е исламофобична и цело време става за Западен Балкан, цело време става вета. Не успеавте да обезбедите такви гаранции. Следно, имаме унилатерална изјава за македонскиот јазик, званично архивирана во европски архиви, дека македонскиот јазик на кој јас и вие се разбираме е западно-бугарски дијалект. Оттука, СДСМ, гледам колегите се провоцираат кога ќе им речеме само СДС. СДСМ, М-то во СДСМ е забрането со Преспанскиот договор. Вие немате право да се нарекувате Социјалдемократски сојуз на Македонија. М-то станува СДС михајловистичка. Вие сте предводници на неоврховизмот заедно со бализмот во владата. Вие не вративте век и пол назад во периодот на пропагандите кога брат со брат се убивал, едниот се пишувал Србин, другиот Бугарин, третиот не знам што. Вие тоа го вративте. Бугарски тајни служби ве работат, вие занемувате пред. И на крајот, во овој дел, никој не говори за правните последици. Не е ова така само. Не е ова како што ни викавте: „Па добро, Бугарите ќе внесеме и толку како што.“ Како бе толку? Абе, не е така. Знаете зашто не е така? Затоа што ние немаме граѓански концепт на држава, туку имаме етнички концепт, ние имаме трибалистички, заостанат, примитивен концепт на држава. Ние сме поделени на етнички групи. И тие етнички групи имаат колективни права, за разлика во Бугарија каде што немаат. Тоа значи дека секој народ кој ќе го споменувате, или малцинства ги викаат у светот, ама ние сме политички многу коректни, има право, потоа има колективно право, имаме лекс специјалис за малцински права на тие заедници. Имаат право на образование, ќе се вадат нови бугарски пасоши, еве сега за 250 денара министерот им овозможи. Значи, ќе се вадат нови бугарски пасоши за да децата во Струмичко учат на бугарски, еве сега како што и шетаат. Или ќе се овозможи радио и ТВ програма на Македонската телевизија на бугарски јазик, каде што ќе ви пуштаат документарци како Гоце Делчев бил бугарин, како Илинденско преображденско востание и така натаму. Потоа, празници на малцинствата ќе треба да ставиме државни и ќе ни го стават тој празникот за Сан Стефанска Бугарија, така? И ние самите ќе си го славиме празникот во кој што дел од картата на Македонија со Охрид како столица е дел од таа Санстефанска Бугарија. Или државно финансирање на културни клубови, овие Ванчо Михајлов, Цар Борис Трети, Фердинанд и како, тие ќе треба сега со државни пари вие да ги финансирате и на крајот квотите за вработување. Како што имаме рамковен сега за Албанците, ќе имаме така рамковен и за Бугарите и ќе ги вработуваме по квоти. Значи, никој не ги кажувате правните последици кои од тоа ќе произлезат, од тоа преамбула ставање народ и тоа е тоа. Сега одиме на другата тема. Темата за ЕУ версус Западен Балкан. Веќе ви кажав, не е само Бугарија проблем во ова геополитичко прашање. Проблемот се некои држави во Европската Унија кои се против Западен Балкан, кои се латентно исламофобични. Вие видете ја структурата на Западен Балкан, тоа е енклава, нас не држат како во зоолошка градина. Ние сме обкружени од сите страни со Европска Унија, ама не сме во Европска Унија. Таму е Босна, таму е Косово, таму сме ние, таму е Црна Гора и Србија. ЕУ има криза на лидерство, ЕУ не знае кај тера. Оттука не само ветото на Бугарија, извесни следни вета се ветото на Холандија и ветото на Франција, а и ветото на некои други земји. Европа, видете ги проблемите со кои таа се соочува. Видете ја граѓанската војна во Франција со алжирците, тунижаните, мароканците. Видете ја Фландрија која сака да се отцепи од Белгија. Видете ја Каталонија која сака да се отцепи од Шпанија. Значи, не на Европска Унија во овој историски момент не е дојдено до проширување. Нашата генерација, за жал, нема да дочека да влезе во Европската Унија. Го чекаме возот од кога бевме забавачиња и првачиња. И што ни направивте? Само капитулации, само анонимусни бирократи од ЕУ кои ни навиваат часовници и ни викаат: „Затнете го носот и голтајте.“ Голтаме, колку пати треба да голтаме, премиере? 40 пати уставот го менуваме. Еве ја професорката која предава уставно право, не учеа дека устав се менува со рака која трепери. Тоа значи дека со ум треба да визионирате нешто. Што вие правите? 40 амандмани имаме на уставот. Колку пати ние треба да голтаме? Голтавме за ФИРОМ, така, името. Ајде, за 6 месеци ќе беше. Голтавме за знамето, голтаме за рамковниот, голтаме за територијалната, голтаме за Преспанскиот, каде што станавме северномакедонци, голтаме за двојазичноста илегална без потпис на претседател, голтаме за добрососедство со окупаторот кој на времето. Колку пати, бре, луѓе, ние треба да голтаме? Имате ли вие кичма, имате ли вие достоинство, имате ли национална гордост? Имате ли некој идентитет кој сакате да го заштитите? Вие наметнавте лузерски менталитет на овој народ и затоа вие ќе си ја добиете историската шамарница на следните избори. Вие сте една одродена политичка елита која е најголем крвник на македонскиот народ. Вие нижете само пораз до пораз, без визија за новиот мултиполарен свет кој геополитички се раѓа. Вие предадовте добиена утакмица. Четири од петте постојани земји членки на Совет на безбедност на Обединети нации не имаа признато под уставно име. 150 од 200 држави не имаа признато под уставно име. Ние добивме суд во Меѓународниот суд на правдата во Хаг, добивме судски спор и вие отидовте со зајавистичката стратегија на All In и изгубивте. И ние сме сега North Macedonian за сите. Вие сте недоквакани да водите држава и политика. Вие немате антиципација, вие немате политичка мудрост да антиципирате штетни последици. И ќе ви го кажам примерот со кипарските Грци, можеби Маричич го знае, бидејќи е нереализиран професор по меѓународно право. Кога на кипарските Грци им понудиле еден ваков глупав предлог, како што вие го прифативте, им рекле: „Take it or leave it, или ова, или 100 години, вика, ќе чекате сега да го решите спорот.“ Знаете ли што одговориле тие мудри византици? Рекле: „Што е 100 години во споредба на вечната наша кауза?“ Така и вие, за секое ваше историско понижување, сега земете или оставете, земете или оставете. И сега треба да го делегитимираме овој процес во кој што вие не воведовте и во кој што од утре, верувам, ќе си останете сами, бидејќи никој од опозицијата нема да ви земе збор. Удавете се во септичката јама во која не доведовте. Вие, премиере, сте еден октроиран премиер. Вие сте наметнат премиер. Се обидов да ве најдам во 120-те понудени пратеници на СДС од шесте изборни единици. Ве нема никаде. Вас никој не ве гласал за вие да бидете премиер. И вие сега под диктат нас ни подметнувате кукавичко јајце на уставни измени. Следно, нема реципроцитет во процесот. За да ве фермаат во дипломатија, треба да имате реципроцитет во процесот. Еве, земав само два документа, чисто да ви илустрирам кога ние сме биле држава, кога нашите претходници од Југославија воделе држава, како тоа изгледало. Ѓорѓи Димитров, еден комунист кој го даде Гоце Делчев да дојде од Софија, неговите мошти во Скопје. Тој прв пат дозволи Македонците во Пиринска Македонија да се изјаснуваат како Македонци. 56-та година е последниот попис после кој им е забрането на Македонците да се изјаснуваат на Македонци. Еве ги резултатите од 56-та година. Околија Сандански, 89% Македонци, 7% Бугари. Околија Петрич, 82% Македонци, 15% Бугари. Околија Благоевград, поранешна Горна Џумаја, 52% Македонци, 45% Бугари. Разлошко, 49% Македонци, 39% Бугари. Гоце Делчев, 45% Македонци, 40% Бугари. Округ Благоевград, 63% Македонци. Ние таму каде што реално има Македонци, не правиме ништо. А овде, каде што реално нема Бугари, колку Бугари има? Има Бугари колку да ги ставиме на еден концерт на Рибља чорба да ги собере. И тука креираме вештачко бугарско малцинство со образложение дека тоа не е ништо страшно. Како, бре, луѓе, не е страшно? Имате 16 пресуди од Страсбур, од Европскиот суд за човекови права. Немате ни една дипломатска нота со која барате признавање со цел да не сте им се мешале, да не сте им се мешале за нашите сограѓани во Пиринска Македонија. Следното кое што го промовирате е историскиот ревизионизам. Историскиот ревизионизам е погубен, историскиот ревизионизам е brainwashing на нашите дечиња кои што учат со фејк учебници, кои што комисии ќе им ги пишуваат каков бил цар Самуил, каков бил Гоце Делчев. Ајде пак да ве вратам во времето кога имавме држава. 1947 година, извор, Министерство за народна просвета на Народна Република Бугарија. Видете, од позиција на сила како ние тогаш им сме наметнувале услови на Бугарите, а не како ние сега кога сме понижени и навредени со вашата недоквакана дипломатија. Вика, во учебникот, во бугарскиот учебник по историја за трети клас, на страна 40 и на страна 41, Самуиловата словенска држава не треба да се претставува како Западна Бугарија. Самуиловата држава е држава предимно на македонските Словени и како таква треба да биде претставена. Ова е кога имаме држава. Ова е кога имаме јака дипломатија, а не третокласни, треторазредни дипломати кои што немаат ни Д од дипломатија. Следно, дипломатијата цело време беше тајна. Ние не знаевме како пратеници, како орган кој вас ве контролира, ние не знаевме за што вие преговарате по ѓаволите. Целиот процес беше нетранспарентен, опозицијата исклучена, под странски диктат на туѓа држава која има територијални претензии спрема нас, и сега се освестивте, кога немате две третини, ај сега ќе подадеме рака на опозицијата. Касно е сега, готово. После свадба тапани, помина возот за меѓунационален консензус. И на крајот, бидејќи ние сме етничка држава, доаѓаме до суштинското прашање, а тоа е дека министерот за надворешни работи во овој историски момент не смее да биде Албанец, затоа што се преговара за македонскиот ентитет и идентитет. Значи, него ништо не му значи, ништо не му значи македонскиот идентитет. Ништо не му значи, бидејќи е изразито сецесионист. Ништо не му значи. Тој сонува за друга држава, не за нашата држава. Оттука, етничкото прашање мора да остане во доменот на етничкиот народ кој е доминантен, тоа е македонскиот. Византија опстоила 10 векови баш поради тоа. Не можете вие да викате, не можат Македонците да се мешаат во албанските етнички прашања, а од друга страна вие да ги шиткате македонските национални прашања. Како е бе тоа рамноправно? Како е тоа? Значи, затоа за етничките македонски прашања ќе преговараат само Македонци и таа ќе биде меѓумакедонска борба, а не меѓуетничка борба. Оттука овој процес е сосема поставен на криви основи. И сега доаѓаме, со тоа ќе завршам, до историската улога на левицата во процесот, не само на нас како левица, туку и општо на левицата. Доаѓаме во една ситуација на целосен идеолошки банкрот на буржујските партии и оттука е историска нужност појавувањето на една нова левица, бидејќи историски се покажало дека само организираната работничка класа е државотворна. Не овие корумпирани елити, не овие бизнисмени, не овие недоквакани, нереализирани професорчиња, само работничката класа е државотворна. Тоа го покажавме на Асном, тоа ќе го покажеме пак. Почитуван премиере, децата на транзицијата која што вие ја направивте, која што ја ограбивте, пораснаа и сега ви дишат во врат. Сега сме двајца, на наредни избори ќе бидеме двоцифрен број. И тоа го прави левица, тоа го прави, конечно сме внатре и ве инклинираме кон македонизмот. Да не беше левица, до сега се ова ќе шитневте. Значи, левица го направи македонскиот патриотизам повторно кул. Левица е новата генерација на македонските неподмитливи политичари со која што ја воскресна чистата совест на нацијата. И затоа левица ќе ви пресуди вас како социјалдемократи на наредните избори. Ние повторно ќе ја воскреснеме републиката и затоа, македонски народе, не паѓајте во духот. Овие квислинзи ќе завршат на буништето на историјата, а некои од нив и во затвор, верувајте. Повторно ќе се роди новото сонце на слободата, а уставни измени нема никогаш да има. Ви благодарам.